Земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип денес е домакин на одржување на третото меѓународно научно-стручно советување агронаука и пракса. Целта на ово советување, кое што ќе се организира во два дена, значи 19 и 20 април, е да ги споиме науката и праксата. Нешто што во реалноста постои и мора да постои, мораме да ја јакнеме таа врска за да можеме да имаме добро земјоделско производство. Интересот од страна на колегите од нашата држава и надвор од нашата држава, односно од Србија и од Бугарија, е на задоволително ниво и ќе се презентираат, имаме неколку повеќе од 12-13 устни презентации и 23 постерни презентации на актуелни теми кои што го засегаат земјоделското производство. Во оваа прилика исто така се заблагодаруваме на присуството и на дел од нашите студенти кои што се овде, кои што ги мотивираме, ги потикнуваме да работат интензивно во оваа насока, во развој на земјоделската струка, како на нашите, така и на идните студенти кои што ќе имаат мотив да се запишат на земјоделскиот факултет. Два дена ќе работиме интензивно, се надеваме дека ќе имаме заклучоци корисни за земјоделскиот сектор, за науката, како и за нашите студенти мотив се да продолжат понатаму. Се стремиме во насока и со поддршка на Министерството и на Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство да правиме обуки, да излегуваме на терен, да бидеме присутни меѓу земјоделците, да даваме совети и нормално, значи преку научно-истражувачкиот центар, Унилаб лабораторијата, која што се грижи, односно дава услуги во насока на добра земјоделска пракса, испитување на почва, вода, растителен материјал, здравје на растенија, да можеме да подигнеме нивото на едукација кај земјоделците да биде на што повисоко ниво. Во последните два месеци втор пат сум тука на земјоделскиот факултет во Штип. Тоа говори за нашата блиска соработка и за интензивната комуникација и заедничкото креирање на мерки. Да повторам, а и претходно кажав, нема ниту една мерка, ниту една политика која што е донесена во целиот овој период без консултации на научната фела, вклучително интервентниот фонд кој што како единствена земја од регионот го направивме минатата година. Секоја едно носење на одлука на министерството и на владата е тестирано и поминато преку научните структури на овој факултет, на факултетот во Скопје и на сите останати наши, би рекол, економско-социјални и научни партнери. Затоа ни се битни заклучоците и од овој трет меѓународен симпозиум, кој што ја поврзува науката и праксата да бидат вградени во понатамошните политики и програми. Веќе најавив дека на 10 мај го закажувам новиот состанок на Агросоветот, највисокото научно и политичко тело во делот на носењето на одлуките во државата, во делот на земјоделството, со тема ако минатата година беа интервентните мерки после руската инвазија во Украина и ако беше тема новиот модел на субвенционирање, промените на политиките, сега сме целосно фокусирани на нашата европска агенда. Зошто? Заради тоа што 45% од буџетот на Европската унија оди за земјоделие, најголем делот, целото усогласување со правото на Европската унија паѓа на кластерот 5 кој што го водиме како министерство, а во јуни ни следи објаснувачкиот и билатералниот скрининг, така да верувам дека науката ќе ги даде своите препораки и во делот на зголемувањето на производството во државата, но и во делот на нашето согласување со Европската унија.